Струмица се уште нема старечки дом, иако граѓаните бараат установа каде ќе може да бидат сместени лицата во поодминати години, каде ќе добиваат и соодветна нега. Најмногу притискаат и селениците, чии родители остануваат сами и нема кој да се грижи за нив. Па сигурно му е потребно, чим младите се во странство, значи треба некој да ги во едно место да се емки се дружат, емки се збринат. Па нека има во Струмица да не ги носат поштетни роднини, а носат во Куманово. Може замислите какво далеке, таква далечина. Од Струмица, стари ги носат во Куманово да бидат. А друго е кој ќе бидат во градот, па повеќе може да ги посетуваат роднините. И тие мора се сгрижат негден. Или младите се отидени во странство, или превеќе се зафатени со работа, така што тие секој ше повеќе се осамени дома и сами. Дека е потребен дом за стари лица, истакнуваат и од Сдруженијето на пензионери. Треба дека во овој регион со околу 12.000 пензионери е потребна ваква установа. Колку за илустрација, го посочуваат пензионерскиот дом, каде за сместување огромен е притисокот. Државен дом за стари лица може да биде поевтино да им биде на луѓето што ќе престојат во тој дом. Ако преко приватно партнерство, тие трошоци ќе бидат позголемени и ќе бидат за луѓе сепак кои што имат поголеми, да речеме, примања, пензии и така натаму, а за некои може би нема да бидат. Ама и приватно да се изграде, и државно да се изграде, јас мислам дека домо ќе биде полно. Во Обштината тврда дека има парцела за таква намена и веќе се нуди на потенцијални инвеститори. Парцелата, како што кажа градоначалникот Јаневски, се наоѓа во кругот на Струмичката касарна. Поголема парцела која што има некаде над 18.000 метри квадратни површина, од која површина за градба некаде околу 8.000, целата парцела зборам, и тука во рамките на оваа голема парцела има предвидено за дом за стари лица. Има инвеститори потенцијални кои што покажуваат интерес за градба на таков еден дом за стари лица. Во Југоистокот, старечки домови единствено има само во Радовиш. Тамо веќе функционираат два дома, каде лицата во поодминати години добиваат сместување, нега и храна.